Филмот Жаба, кој беше прикажан како дел од официјалната компетенција, најде на одличен прием и во одушевување кај битолската публика, приказната за справувањето со поздвоената травма на главниот лик, работена по сценарио на Пиер Залица и Елмир Јукич, доживеа огромен успех и во својата филмувана верзија, како и предходно како театарска представа. За филмот зборуваа продуцентот Адемир Кенович, македонскиот кинематографер Дејан Димески, режисерот Емир Јукич и копродуцент Томи Салковски. На Жаба работеше македонски тим како дел од сложената копродукција помеѓу Босна и Херцеговина, Македонија, Србија, Хрватска и Словенија. Режисерот Јукич истакна дека приказната воопшто не е ограничена на балканскиот простор, туку совршено добро би функционирала и во поширок контекст. Па, у принципу, нисмо снимали представу, то е некако најважније да кажем. Ми смо имали договор да кренемо из почетка, да се вратимо у драму. Во принцип, ние не ја снимавме представата, тоа е значајно да се каже. Имавме договор да се вратиме на почеток кон драмскиот текст и токму таму го пронајдовме она што е интересно за филм. Актерите 9 години успешно ја играа представата, а потоа се направи одлична адаптација за филм. Емир направи одлична улога и со овој филм заокружи некој свој циклус на значајни улоги, од кои дел снимани во Македонија. И сигурни сме да беа тие филмови на некој интернационален јазик и негов Та кариера ќе беше многу поголема. Кинематограферот Дејан Димески околу неговиот дел од работата истакна дека било предизвик да се работи во затворена просторија. Па уште на почетокот кога се сретнавме првпат со Јука, се договоривме на работа дека да, тоа е камерен филм, но ние мора да оставиме место да дадеме некој свој печат и да ја оставиме повеќе место на актерите да ја изиграат таа улога. Видовте и сами во филмот дека максималната поддршка и од страна на режисерот им, од моја страна, ја дававме на тие актери за да го остварат тоа што го остварија. Инаку, конкретно да кажам дека доста сложно да се работи во еден простор каде што имате нели 3-4 огледала, па имате 3-4 прозори, а сето тоа треба да го некако да го осветлите и да го стилизирате. Јас се трудев да максимум природно сето тоа изгледа и тој беше мојот главен предизвик во филмот. Продуцентот Кенович влегал во проектот бидејќи сметал дека поздвоениот стрес е тема која е многу значајна за овие простори, но ваквите теми во филмовите не треба да имаат за цел да ги заплашат луѓето, туку напротив, да извлечат нешто позитивно од тоа. Стрес, постлератни PTSP е доста распространена појава у свету, не само код нас. PTSP е доста распространета појава во светот, не само кај нас. Уште кога ја погледнав театарската представа, си помислив дека ова треба да го видат многу повеќе луѓе и бев пресреќен што околностите се склопија така да се направи и овој филм со кој луѓето можат да се идентификуваат и да го доживат како една своевидна колективна терапија. Ние како филмски работници имаме одговорност да ги адресираме овие теми и да се трудиме преку она што го работиме да ги поместиме работите во општеството на подобро. Продуцентот Салковски истакна дека е презаситен од поздвоени филмови, но откако стигнал до крајот на сценариото, сватил дека ова е всушност оптимистички филм за нов почеток. Улогите во овој филм ги толкуваат Емир Хаджи Хафизбеговиќ, Александар Сексан, Мирса Тука, Моамер Касумович. Светската премиера на овој филм се одржа во прекрасна атмосфера под отворено небо и пред публика од над 4000 гледачи на реномираниот интернационален филмски фестивал во Сараево.